Со концертот на Керим Горсев трио, кој што настапија заедно со Камерниот оркестар на Битола под диригентска палка на Сашо Татарчевски, синоќа во големата сала на Центарот за култура беше отворено седмото издание на фестивалот Музика од светот. Вчера имавме една прекрасна вечер, еден феноменален концерт на Керем Ѓорсев, неговото трио и Камерниот оркестар на Битола. Тие денес ги отвараат есенските музички свечености во Скопје, што е доста значајно пред се за Камерниот оркестар на Битола, но и за самиот фестивал и за институцијата со која што правиме соработка. Значи, тука беа помагатели Јунус Емре, Турскиот културен центар и Дирекцијата за култура и уметност на град Скопје, секако Министерството за култура. Вечерва пред битолчани ќе настапи за прв пат музичката дива Наташа Атлас. Нејзиниот препознатлив глас се има појавено на многу големи музички остварувања. I think, well, for me personally, I feel that there's a common thread. Доста слушала музика од овие краишта, така што пронаоѓа доста сличности, навистина ужива во нашата музика, во музиката која што таа ја репрезентира заедно со музиката од овие простори, има многу сличности, исто така и во културата. Во рамки на седмото издание на фестивалот Музика од светот беше промовиран најновиот музички албум на групата Љубојна, насловен Шербет Љубојна.